Овде станува збор за цел политички концепт на нашата страна и драстично различен политички концепт на другата страна. Ово е вториот, не враќа во лошото минато. Ово е концепт нивниот, вториот, опозициониот, ја руши внатрешната кохезија на нашето општество. Не ги третира сите етнички заедници како еднакви. Овој концепт носи назадување во економска смисла, не враќа во конфликтното време и ниту случајно не може да не приближи до евроатланските институции. Драги пријатели, знаете дека постојат два столба на кои Македонија може да се подпира и да се развива. Внатре, слога, кохезија меѓу нас, независно од етничка и верска припадност, и надворешно целосно интегрирани во евроатланските интеграции. Затоа одат тешко промените. Затоа одат тешко, по дефиниција одат тешко, ама кога ќе ги направиме промените и кога ќе го ставиме камен темелникот, не само на 5 мај, туку и подосна со овој концепт, верувајте, таа куќа више никој никогаш нема да ја сруши. Плативме цела една декада заради тоа што поверувавме дека и мислат добро на оваа земја. Сега сме, речиси, една година од моментот кога ја добивме НАТО поканата. Дали мислите дека беше лесно тоа да се постигне по нецели две години од демонстрации секој ден на улица и чувство дека никогаш нема да може да се сруши еден режим кој контролираше се, кој ги плашеше сите, кој се трудеше да не контролира сите нас? За само две години. Тоа беше рамно на невозможно. Тешко спечаливме членство во НАТО. Тешко спечаливме почеток на преговори со Европската Унија. После се тоа што поминавме, не смееме да дозволиме да ни избега од раце. И затоа излегуваме пред сите вас со многу јасна порака, дека ни треба мандат за да тоа што го направивме за државата, да го направиме и за секој човек во државата. Друг пат нема. Патот кон НАТО, Европската Унија, економски прогрес, напредок, младите дома, нормална земја. Сите заедно имаме одговорност заради државата, заради нашите семејства, заради нашите деца. Да носиме одговорни одлуки. 5 мај е денот кога ќе го верифицираме овој пат и правец по кој што сме тргнати и од кој што враќање назад нема. И затоа, да, дали ни требат гласовите? Од Блерим река ни требат сите до еден. Не за Стево, не за Заев, за државата наша заедничка. И ги покануваме да се придружат на концептот на единството, не на концептот на поделбите. Да се придружат на концептот кој што води напред, а не на концептот што враќа назад. Да се придружиме сите на концептот кој што не носи рамо до рамо со развиениот современ демократски свет, а не не враќа назад кон режим. Тоа е наша обврска како граѓани. Ние ќе одиме секаде и ќе зборуваме секаде. Но граѓаните имат обврска да водат грижа за татковината, да водат грижа за еднината. И тие тоа го имат единствено како можност на денот на изборите. Ова величествена можност ја имаме сите на 5 мај. И нема повеќе што да се крие, што да се калкулира. 5 мај е денот за потврда на еднината со која што сите ќе бидеме горди граѓани на оваа наша заедничка земја.